Турбофолкот не е присутен во музичкиот репертоар на Бифе Тавталиса. Не можам ја да пуштам турбофолк, кога ми седи Кокан Димушевски у кафана. Ќе ме убие. Или Васко Тодоровски, или, да, Пимен, кој да е. Или Харе, или Игор Станоевски, не. На иста маса таму можам да ги видам, пример, владиката Пимен, Трифон Костовски, Васко Тодоровски. Тошо. Тошо малерот е Васко Тодоров. Не е Васко Тодоров, Азис, исто се вика Азис, Васко Тодоров. Заличува, заличува. Да, кога ќе се изгаснат камерите и кога разговорите стануваат неформални со овие луѓе, какви се кога стануваат? Најнормални луѓе, најнормални луѓе. Секоја планина своја тежина, нема тука. По тоа е и работата. За што зборите најчесто? Сигурно зборите за политика. Прво збориме за лекови, пошто такви ни се годините. Да, терапијата. Кој шо како, за политика е нормално, многу ми е криво шо Агим почина. Да, ми беше добар другар, овде гости ми беше. И он работеше тука у зградата нешто и, на пример, седат на маса Агим и овој Драгиша Милетич. У, каква комбинација. Нешто бистрат политика. И не знам, еден иде накај нив, му викам: „Стој бе, не иди натаму, шо е?“ Ај ти текне од парада, абе, еден ваков, еден таков, ти ќе треба да бидеш LGBT вистински. У кафана, поготово после третото седнување, нема чатале. Има некој со некој што не седи вака? Не бе, се скарујат, па се смирујат, раскинујат, па се фаќаат, не.